За состојбата со коронавирусот и со слободните болнички кревети, повеќе од рапортот на Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Се полнат болничките капацитети со инфицирани од коронавирусот. Официјалните извештаи говорат дека на ниво на државата хоспитализирани се 917 пациенти, а празни кревети има околу 290, но според одредени искуства до нив тешко се доаѓа. Од друга страна, министерот за здравство Филипче уверува дека растечкиот тренд на ширење за заразата и болничките кревети ќе има доволно за сето ова. Ќе ја вклучиме, како што рековме, Миријана Мирчевска-Јовановиќ, која што се наоѓа пред инфективната клиника, односно пред модуларната болница на оваа клиника. Мими, се носат ли болни во овие две болници и каква е состојбата? Тања, да, пристигнуваат комбиња на брзата помош овде во инфективната клиника. Како што гледате позади мене, веќе увие светла во модуларната болница, се токму оние болнички кревети и соби каде што се хоспитализирани болните со COVID-19 на кои им е потребно болничко лекување. Оно што не кажа од инфективната клиника дека забрзано се полни модуларната болница и веќе ќе биде прашање на време до кога и овде во модуларната болница ќе има слободни кревети, знаејќи дека веќе во зградата нема слободен кревет. За сега се уште може би загрижувачки фактот што се уште не се пристигнати бројките на ново заразени со COVID-19. Се надеваме дека не е она практика од порано кога доцна стигнува, бројките стигнува и број на заразени до 1000, но да не шпекулираме, ќе ги чекаме и официјалните бројки од Министерството за здравство. А она што го имаме како податоци од денеска, се бројките од Институтот за јавно здравје, каде што 23% се зголемил бројот на новозаразените од COVID-19 за една недела. Кога сме ке болничките капацитети, веќе вчера и Канал 5 телевизија имаше интервју со Дејан Дукич, кој е одговорен за интерните клиники, каде што веќе од денеска сите оделенија стануваат COVID центри со цел да се задоволат потребите за болнички кревети. Но каква е моменталната состојба со оние кои се, на кои им е потребен болнички кревет? Последните информации од Министерството за здравство кажуваат дека на кожната клиника се хоспитализирани 29 пациенти, на неврологија 37, на ТБЦ 54 пациенти, го 8 септември има 77 болни, на инфективната клиника 122 пациенти, коза 25 пациенти и на гинекологија има 6 хоспитализирани пациенти. Многу граѓани сведочат на своите Facebook профили дека нивни близки не биле хоспитализирани во болниците поради тоа што им рекло дека треба да почекаат за да се ослободи место повеќе. Денеска разговаравме со Венко Филипче за овој проблем, дали на вистина е така, тој не уверува дека никој нема да остане без болнички кревет. Да ја слушнеме тука изјавата од страна на министерот. Тука во Скопје има се уште места и во модуларната болница до инфективната клиника, но ги спремивме како дополнителен капацитет и интерните, онака како што тоа беше во месец ноември. Иако не го гледаме тој притисок така нагло, во смисла на нагло исполнување на болничките капацитети како што беше на почетокот на месец ноември, кога се зафаќаа навистина многу брзо болнички кревети секој консекутивен ден на почетокот на месецот, сепак сакаме да сме спремни. И во таа смисла, целокупниот онај систем кој што функционираше и со ротации, и со пренамена на оделенија од интерните клиники, сега е целосно спремен. Денеска е ослободено оделението за гастроентерохепатологија, денеска има таму 30 слободни кревети, дополнително на првиот спрат на интерните клиники, околу 150 кревети, се уште не се на располагање, ќе бидат ставени тогаш кога ќе оцениме дека е тоа потребно. Значи, болнички кревети има сосем доволно и добро функционирано систем на координација со сите директори на јавно здравствени установи. Можно е да има, може би, чекање од некој одреден период, меѓутоа, апсолутно, нито еден пациент не е останал без сместување, доколку е тоа потребно, заради тоа што ако нема место во една јавно здравствена институција, се препраќа во друга.
така, Тања, од вечерва, повторно по една година, кога ние очекувавме дека ќе ги видиме истите оние сценарија со полициски часот, вечерва започнува од 22 часот до 5 часот изутрина, полицискиот час кој ќе трае 12 дена. Да подсетиме дека може да излазат оние граѓани доколку имаат итна потреба за лекарска помош на телефонскиот број 192. За сега, Тања, тоа е се од овде пред модуларната болница кај инфективната клиника. Ти благодарам, тоа беше Миријана Мирчевска Јовановиќ. Руската вакцина Спутник В од денеска првпат почна да се аплицира врз здравствените работници во земјава. Во Скопје вакциналниот пункт е во поликлиниката Јане Сандански, каде се очекува да бидат вакцинирани денеска околу 180 луѓе, додека во поликлиниката Букурешт почна процесот на ревакцинација или да се аплицира втората доза од вакцината на Файзер. Сања Трајковска Ставров беше во овие клиники и регистрира неколку искуства. Би требало секој да се вакцинира да биде за наша заштита. Ова е пораката на Валентина Огњановска, која е помеѓу првите здравствени работници што во пунктот Јане Сандански ја примија првата доза на руската вакцина Спутник. Валентина вели дека не чувствува никаква непријатност или болка по апликацијата. Во моментот ништо не осеќам, пошто и боцкањето беше толку благо и нема моментално ништо. Први на список за руската вакцина, освен медицинарите од ковид центрите, се оние здравствени работници што имаат посериозни хронични заболувања. Лицата што се најизложени во ковид центрите, нешто од Козле болницата, од гастро, од прилеп ковид центрите. Секој си го чека својот ред, а сестрите и лекарите задолжени за процесот на имунизација по список ги повикуваат своите колеги на вакцина. Во поликлиниката Букурешт тече ревакцинацијата со Файзер вакцината на здравствените работници. Сепак, овој вакцинален пункт ќе биде наменет и за граѓаните. До сега, преку матичните лекари и преку вакцинација МК пријавени се околу 128.000 граѓани. Во пунктот дневно може да се вакцинираат од 200 до 300 лица. Пациентите кога дошле за првата доза се точно закажани на ден и час, така да според нашите бројки апроксимативно околу 200 до 300 на дневно ниво треба да примат втора доза. Поразговаравме и со дел од медицинарите што примија втора доза Файзер вакцина. Направивме тест за антитела, значи организмот реагира и на првата доза. Сега само што ја примив втората доза, се надевам дека ќе поминам добро исто како со првата. Треба сите да примат. Ја мислам дека треба сите да примат. Вакциналните пунктови и во двите поликлиники ќе работат во две смени, од 8 наутро до 20 часот на вечер. Италијанскиот весник La Verità тврди дека Македонија користела фантом фирма од Хонг Конг за набавка на вакцини од Кина, поради што бил вратен и авансот. Заев со објаснување дека користеле и приватни фирми, но дека нема ништо незаконско. Јане Осиповска. Зошто беше вратен авансот од кинеските вакцини? Ова прашање повторно се актуелизираше откако италијанскиот весник La Verità објави сомнеш дека Македонија користела фантом фирма со седиште во Хонг Конг за набавка на вакцините, а која била спомената во две писма од министерот за здравство Венко Филипче до Синофарм, пошто според весникот официјален Пекинг се посомневал дека можеби се наоѓаат пред обид за измама. Премиерот Зоран Заев негираше било какво незаконско действување во обидот на владата да набави кинески вакцини, но сепак призна дека се правеле нарачки и преку приватни фирми, затоа што владата се обидувала на секој начин да најде побрзо вакцини за граѓаните. Ние директно преку Синофарм не можевме да добиеме контакти, дадовме нарачки преку приватни компании, кои што Министерството за надворешни работи не ги потврди и затоа е авансот беше повлечен. Секоја земја прави напори, ние имаме истовремено направено писмо за намери или за интерес преку десетина приватни компании и од Австрија, и од Велика Британија, и од Америка, покрај официјалните преку амбасадите кои што ги имаме, затоа што нашиот народ очекува час поскоро да направиме нарачка, да сме правеле нарачка. Јас кажав, ни помогна во целата нарачка Power China,
која што е мајка, компанија на Синохидро, кој што ги гради патиштата по Северна Македонија. Пишувањата на Лаверита ги демантира и министерот за здравство Венко Филипча. Тој за Канал 5 потврди дека се обиделе набавката да оди преку приватни фирми, но на крај се покажало дека тоа не е правилниот пат, пошто крајната одлука била да се оди преку кинеската амбасада и кинеското министерство за надворешни. Апсолутно демантирам дека тоа скандал или било што друго, мислам дека е сериозен доказ дека апсолутно се обидуваме по сите канали да стигнеме до вакцините. Во однос на конкретниот случај после добиените дозволи од кинеското министерство за здравство, укажа од кинеското министерство за надворешни работи дека треба да се следи друг канал за набавки и тоа го послушавме и го направивме и затоа сега на некој начин се одлаговлечи тој процес, затоа се врати уплатата. Од ВМРО-ДПМНЕ оценуваат дека се работи за здравствен скандал. Побараа одговорност од владата, бидејќи наместо на вакцини мислела на профит преку фантом фирми. Според она што може да се види во регистарот на овие компании, е дека ниту Синохидро, ниту China Power не се регистрирани во Хонг Конг. Ниту пак истите важат за фантом фирми. Затоа прашањето до Заев и до Филипче е како ја одбрале фантом фирмата од Хонг Конг и зошто преку оваа фирма требало да оди набавката на вакцини. Лаверита важи за контроверзен весник близок до екстремно десничарските партии. Во весникот кој меѓу другото ги објави снимките и од разговор меѓу Орце Камчев и Боки 13 за случајот рекет, во континуитет се објавуваат информации со кои се атакува на сите што размислуваат поинаку од Салвини, Орбан и Јанша. Детали за родилката од Дебар и зошто остана без три од своите органи нема ни по второто сообщение од Лекарската комора. Оттаму прстот го вперуваат кон Министерството за здравство. Родилката бара одговори. Гинекологот Асани и натаму ја води Струшката болница. Зашто чудење денеска изнесе председателката на Антикорупцијска, Билјана Ивановска. Со деталите Тамара Стојкова. Зошто морало на родилката од Дебар по породувањето да ѝ бидат извадени три органи останува мистерија. По многобројните реакции во јавноста за одлуката на Лекарската комора, дека немало пропусти во работата на гинекологот и директор на Струшката болница Мухамед Асани, комората и денеска преку соопштение се дообјасни, но повторно не изнесе конкретни детали за наодот. Оттаму вела дека немаат надлежност да вршат реконструкција и вештачење на настани. Тука единствено ја проверуваат медицинската документација која ја поседуваат докторите. Топката ја префрлаат кон Министерството за здравство. Извештајот кој го подготвува комисијата согласно законот исклучиво се доставува до министерот за здравство во чија надлежност е носење решение. Законот за здравствена заштита исто така дозволува министерот за здравство да формира комисија за вршење на стручен надзор на работата на здравствените установи и здравствените работници и соработници, стои во дописот од комората. Министерот Филипче кажа дека детално ќе се разгледаат сите документации па следната недела ќе излезат состав. Има уште еден дел кој што е дел кој што произлезе од наодно државниот санитарен здравствен инспекторат, понатаму еден дел од тој наод веќе пратен во основното јавно обвинителство, така да тука ние во Министерство за здравство ќе направиме детална анализа на буквално сите наоди и во текот на следната недела ќе излеземе и со наш став. Антикорупционерите не го чешлаат овој случај, но председателката на комисијата Ивановска искоментира дека воопшто не е етички поваков скандал, а Сани се уште да ја води болницата во Струга. Она што вчера го слушнавме од медиумите од Лекарската комора, за мене е непоимливо. Не може некој да влезе во болница, да излезе без три органи, а тоа да биде се по закон, како што е секој нас, се случува ужаси на сите страни, а се е по закон. Значи тоа... Ако ништо друго, мислам дека од Министерството треба уште една комисија да отиде и да го провери случајот. Случајот го истражува и обвинителството кое во моментов постапува по две кривични пријави. Оштетената родилка најави дека до крај ќе ја тера правдата. Антикорупцијско отвори предмет за набавка на софтверот на екс-генералниот секретар на владата Рашковски. Премиерот Заев вели, софтверот на чија идеја автор бил Рашковски, бил купен со причина. Со деталите за ова, Михаела Димовска.
Наместо да се разјаснува, проблемот со набавката на софтверот вреден 81.000 евра од страна на поранешниот генерален секретар Драги Рашковски дополнително се заплеткува. Порталот 360 степени објави дека тој лично во 2018 година развил и патентирал решение за систем и уреди за контрола на брзината на возилата во сообраќаот, определување на просечна брзина и изрекување на казни, за две години подоцна да купи софтвер со речиси идентично име. За ова, тој добивал и награди во Русија и Кипар, зашто се пофалили самиот. Рашковски за ова вели дека е коинциденција. Не сум патентирал никаков софтвер. Во Македонија не е можно да патентираш софтвер, туку само идеја, постапка. Категорично демантирам и отфрлам каква било поврзаност или корелација меѓу моите патентирани идеи со набавките кои генералниот секретаријат на владата ги има реализирано во време кога јас бев генерален секретар. Напиша Рашковски на Фейсбук. Овој случај од вчера ја разбранува јавноста, а антикорупцијската комисија утринава отворила и предмет. За председателката Билјана Ивановска, најспорно е тоа што овој софтвер воопшто не го користи ниту МВР, ниту друга институција. Има доволно елементи за истражување за причините за набавката на тој софтвер, а од една страна, а и од друга страна причината зошто тој се уште не е во употреба. И она што беше исто така, мислам, ризично од наш аспект, беше несоодветната комуникација помеѓу институциите и едноставно отсутството на системски пристап за утврдување на потребите. Премиерот Заев пак тврди дека софтверот за сообраќајни прекршоци бил купен со причина и оти за тоа постоела комуникација меѓу МВР и генералниот секретаријат, а тоа преку документи владата денови веќе го презентирала и на јавноста. Интересно е што премиерот откри дека софтверот треба да снима во обсек од 360 степени, идентично како што бил патентираниот проект на Рашковски. Се работи за објект кој што снима 360 степени со казните, благодарение на предходни длабински анализи за потребата каков да биде, така да јас реков овие денови ќе ги соопштат сите детали и документи, ова е правено со причина. Не ни текнало така, нас ние седејќи во владата и ќе правиме софтвер. Имало потреба за тоа, заради тоа што е дел од сите политики и процедури поврзани со соодветните министерства. Спорно во набавката не гледа ништо ниту вице-премиерот за борба со корупцијата Лјупчо Николовски. Владата денес ке соопшти детали, факти, аргументи за целокупниот случај. Премиерот даде одговор, нема после премиерот да коментирам. Даден е насок од премиерот се да се истражи. Инаку фирмата Инвока што го добила тендерот била формирана по промената на власта, а откако Рашковски стана генерален секретар, добила уште две други набавки од владата. Пред малку ги добивме информациите од Министерството за здравство за состојбата со коронавирусот во изминатите 24 часа. Од 3707 тестирани, 913 се новозаразени, 16 починати, 351 оздравен. Најмногу од новозаразените се повторно во Скопје, а потоа следува Прилеп. Како да се деблокира блокадата на законодавниот дом? Десетици закони чекаат на изгласување, на повидок договор за гласање нема. Што од партиски калкулации, што од недоволен број присутни пратеници, а делумно и поради инфицираност со коронавирусот. Премиерот Заев не исклучи можности за лидерска средба во обид за надминување на оваа ситуација. Јулијана Николовска. Лидерска средба и договор за деблокирање на собранието предлага премиерот Зоран Заев во услови кога парламентот, како што вели и тој, е нефункционален. Голем број закони се заглавени во собраниска процедура поради немање кворум, голем број амандмани или немање консензус меѓу власта и опозицијата околу законските решенија кои што треба да се гласаат. Заев вели е подготвен да седне на маса и со македонската и со албанската опозиција за да се најде консензус. Имам два плана. Едниот да ни помогнете вие медиумите и да сообщите на јавноста што се деталите на блокадата, за да можат политичарите кои што имат неаргументиран основ да се повлечат. Зборам за власта или за опозицијата. И вториот дел е исто така седнување и разговарање. Секој ден во парламентот се седнува и се разговара. Ако има потреба за лидерска средба, за тоа ќе свикам и лидерска средба. И со албанската опозиција, и со македонската опозиција, и со сите други опозициони партии во парламентот, но навистина штета трпат само граѓаните. Но опозицијските ВМРО, ДПМН и Алијанса за албанците и Алтернатива отфрлаат одговорност за собраниската блокада. Велат мнозинството вината за нефункционалниот парламент да ги бара во собствените редови. Истиот тој кој што пред недела дена
викаше ја расчистивме маглата и имаме стабилно мнозинство, се со една цел да ги дисциплинира своите коалициони партнери, денеска да обвинува за нефункционирање на собранието. Тоа не се вика скочење, туку слабост на владината коалиција и мнозинството во собранието. Ние изгледот на кризата го гледаме во седнување и договарање околу законот за државјанство. А Арбер Радими, кој е нов координатор на пратеничката група на ДУИ, откако Изет Меджити се повлече од оваа функција, вели опозицијата блокира важни закони. Еден дел од опозицијата предлага предлог закон, а другиот дел од опозицијата предлага стотици амандмани за истиот предлог закон, па за накрај да се блокира и обструира целата работа на собранието. Дополнително работата на законодавниот дом ја тежнува и коронавирусот. Во моментов тројца пратеници се болни или во изолација поради COVID-19. Кога магични стапчиња за надминување на состојбата никој не измислил, вице-премиерот за економски прашања Битичи со уникатна форма да ги натера пратениците да гласаат со акцент на законите за економските мерки. Катерина Капковска. Замолувам како татко да го направат тоа што они би требале да го направат како родители. Откако пратениците не моги послушаа претходните апели, вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики почна да ги замолува да ги изгласаат заглавените закони за поддршка на фирмите и граѓаните од четвртиот и петтиот пакет. Треба разумно да превладе и затоа навистина се надевам дека сите ќе смогнеме сили секаде кај што сме ние во извршната власт, да следиме што е потребно, да креираме мерки, но тие во законодавната власт навистина да го направат тоа што го прават. На крај на денот, јас одвојувам од моите лични средства, моето дете одвојува од неговите можни идни средства, токму за тие кои што се во законодавниот дом, да можат да работат за иднината на моето дете. Од бизнес секторот веќе алармираа дека неизвестноста и стравот во економијата повторно се враќаат со враќање на рестрикциите. Но според Битики, полицискиот час од две недели за сега нема да донесе дополнителни економски штети. Предвидовме дека што се однесува до економските оператори, тие да можат непречено да функционираат за тие кои што технолошкиот процес го бара. И затоа таму нема да имаме рестрикции, фамозниот или, ајде да не го наречам полициски час, туку ограничување во движење. Се надевам нема да треба во наредниот период да одиме на некои други мерки. Најважниот закон за стопанството, за финансиска помош за исплата на плати, се уште не е ставен на дневен ред ниту на матичната комисија во собранието, а ред за гласање чекаат и уште 10 мерки само од петтиот пакет, како и неколку од четвртиот пакет. Само 328 граѓани од Македонија се пријавиле за да гласаат во Бугарската амбасада во Скопје за предстојните парламентарни избори во Бугарија. Гоце Герасимовски и за позиционираноста на партиите во Бугарија во очите на гласачите. Повеќе од симболичен интерес за гласање на изборите во Бугарија пројавија бугарските државјани од Македонија. Само 328-мина се пријавиле да гласаат за изборите на 4 април, објави порталот Сега БГ, повикувајќи се на Бугарската изборна комисија откако синоќа истече рокот за пријавување на бугарската диаспора. Ако се суди според бројките на официјална Софија дека бугарски пасош поседуваат 100.000 македонци, математиката вели дека за учество на изборите се пријавиле скромни 0,3%. А на терен кај источниот сосед, шести ден се одвива изборната кампања. Речиси сите анкети во изминатиот период укажуваат на предност од 3-6% за ГЕРБ на премиерот Борисов пред опозицијските социјалисти на Нинова. Известно е дека во собранието ќе влезат и партијата Има таков народ на шоуменот Слави Трифонов и партијата на турците ДПС. Нови народ и собственик на бугарската агенција БГНС Лјупчо Нешков за Канал 5 вели дека известна победата на Борисов, а со шанси за место во парламентот се 7 партии.
Кој ќе ја состави новата влада ќе решат гласачите на 4 април, но тоа што може да кажеме уште денеска 20 дена, 25 дена пред гласањето е дека владеачката партија ќе биде прва. Каква ќе биде разликата со социјалистите е тешко да се каже, но не е исклучено да биде и доста голема. 5 партии се сигурни кои што ќе влезат во парламентот, а е возможно и уште 2 помали партии да најдат место во новото Бугарско народно собрание. Меѓу двете партии кои се борат со цензусот од 4% е и ВМРО на Красимир Каракачанов. Според Нешков и евентуален неуспех на Каракачанов на изборите, а со тоа и неможност да биде дел од новата влада, нема ништо да смени во односите со Скопје. Односите меѓу Българија и Македонија зависат од исполнувањето на договорот. И тоа е кажано, јас не знам, еднаш, два пати, три пати на ден да се повтара, пак не се разбира. Пред неколку дена и председателот Пелев Нелиев, бившиот, го кажа тоа многу јасно. Треба да се исполнува договорот. Нема никакви врски со реалноста тие проблеми што се посочуваат од Скопје. Нити Каракачанов ќе промени нешто, ниту со него, ниту без него. Изборите во Бугарија македонската влада ги најави како тајминг по кој ќе продолжат суштинските разговори со Софија за надминување на ветото, а дотогаш дека ќе се воздржи од какви било реакции за да не стане дел од предизборниот фолклор. Со пригодна програма во Прилеп беше одбележана 100 годишнината од раѓањето на поетот, професорот, академикот и основоположникот на македонскиот литературен јазик Блаже Конески. Од Прилеп информира Зоран Мовировски. Со посебна програма Прилепскиот завод и музеј ја одбележува 100 годишнината од раѓањето на Блаже Конески, основоположникот на македонскиот литературен јазик, велат од оваа институција. Особено што неговата споменкујка во Небрегово е во нивна надлежност. Локалните самоуправи на Прилеп и Долнини имаат врска да ги санираат делови од локалниот пат Прилеп Мажучиште Небрегово, како и други градежни зафати. Мораме да интервенираме ние сега малце и на дограмата на спомен домот на Куича на Блаже Конески, малце да го да ја освежиме. Хортикултурно уредување во дворот. Исто така договорено е со локалната да се направи пат од Мажучиште, тој еден дел, една траса што е. Да се биде македонец значи според Конески да се избере свесно товарот на противречноста на трагичната македонска историја. За да се почувствува неговиот дух, неговата сила и неговото дело, треба да се посетат селото и родната кујка, која плени со сета своја убавина и со својата скромност. Ние планираме да организираме и некои таму на лице место, например, активности, ликовна колонија, пишување на одредени ученици од творби на лице место, инспирирани од самиот амбиент, например, од спомен домот. Во годината кога ги одбележуваме 100 години од раѓањето на овој наш голем поет, професор и академик, 25 години од формирањето на фондацијата Конески, 15 години од отворањето на споменкујката и 30 години од независноста на македонската држава, наша врска е достојно да ја одбележиме оваа годишнина од овој голем човек, велат во заводот и музеј во Прилеп. По рекламите гледајте само вистина, ние ќе се видиме во 21 часот. Пријатна вечер.